Убиството на Денис Тот чека на расветлување повеќе од 2 месеци. Истрагата се уште трае, се чекаат и извештаи од судска медицина, велат од обвинителството, а осомничените се во притвор. Истражната постапка е во тек. Обвинителството интензивно постапува за утврдување на сите факти, а по завршување на истрагата, јавноста веднаш ќе биде известена. Тројцата осумничени се во притвор, бидејќи се уште постојат околностите заради кои притворот првично им беше определен. Бавна правда не е правда, коментира за Алфа адвокатот Давидович. Обвинителството, Институтот за судска медицина, но и другите органи мора да работат брзо, особено кога станува збор за убиства. За жал, обвинителството работи брзо само во случај кога треба клиентелистички да послуша определени политички, партиски и други насоки. Додека за вакви работи е постојано во исчекување на некој работ. Шефот на Скопското обвинителство Гаврил Бубевски вели дека наскоро ќе го срочат обвинението според извештајот од судска медицина, кој треба да покаже дали по ударите тот бил свесен или не, од што ќе зависи квалификацијата на кривичното дело. Ракометарот беше убиен ноќта помеѓу 6 и 7 април во Скопски клуб, а по 4 дена се појави видео од убиството пред дискотеката. Медиумите во регионот пишуваат дека постојат сомнежи дека виновниците требало да се сокријат, но видеото го смени правецот на истрагата. Во меѓувреме, на судска медицина чека и расветлувањето за смртта на Јован Витанов, чие тело беше пронајдено пред 10 дена во атарот на Струмичко Ново село. Обвинителите и судските вештаци не можеа да се усогласат дали модринките на телото на Витанов укажуваат на насилна смрт, како што соопшти Струмичкото обвинителство, или не. Не е овде во прашање само судска медицина и обвинителство. Вие сте свесни дека често пати владата презема ингеренции на други органи, дека министерствата преземаат, па обвинителство презема судски надлежности и така натаму и така натаму. Обвинителот очигледно бил неискусен и малку ја претерал и преуранил со свој заклучоци наместо да почека. Ваквите проблеми Давидович ги лоцира единствено во најавените, а никогаш не спроведени реформи во правосудниот систем и покрај укажувањето од правниците.